Почитувани гледачи, го гледате најновото издание на Гарден Клуб Градини. Овој пат емисијата ќе ја почнеме во прекрасната градина на еден од најубавите ланч барови во Скопје. Се работи за ланч барот Бис. Градината на ланч барот Бис се протега на некои си 600-700 квадратни метри и на вистина е преполна со многу интересни авангардни решенија кога се работи за уредување на градините. Градина располага со навистина интересни решенија. Има 2-3 тревнати површини кои едноставно му даваат ширина на просторот, но тука се и двете фонтани кои навистина се вистинско освежување во овој летен период. Централниот дел на градината е поставен еден многу интересен шанк. Во овој дел на градината поставена е и оваа многу интересна инсталација, кој е еден стар охридски чун, кој, како што гледате, е многу убаво украсен и декориран и дава една своја убавина и една душа на самиот простор. Внатре имаме еден многу убав црвен јавор, имаме коники, имаме разни видови на перени и цвеќе кои го облагодаруваат овој простор. Покрај самиот шанк се наоѓа и стариот ковчег, кој на времето нашите стари баби и дедовци ги користеле кога ги правеле своите венчавки. Што гледате, и ова е нешто навистина интересно, една прекрасна инсталација во самата градина на ланч барот Бис. Се работи за една стара комода која навистина си го нашла местото во оваа градина. Врз нејзе се ставени интересни цвекиња кои навистина делуваат многу интересно како еден пакет вграден, значи во самата градина. Thank you.
што гледате, во ланч барот има и место на знаменето за најмладите. Една прекрасна љуљашка каде што децата во слободно време, додека нивните родители ручаат или се на некое добро кафе, седнати тие си играат до нив или се љуљаат на прекрасните љуљашки. Екипата на Гарден Клуб Градини навистина беше пријатно изненадена од прекрасната градина на ланч барот Бис. Се надеваме дека после овој прилог ќе дојдете или дел од вас ќе дојде во овој ланч бар да ужива во оваа прекрасна градина.